Република Македонија. Почитувани гледачи, добар ден, поздрав од стадионот во Ѓорче Петров, каде ќе се одигра натпреварот од квалификациите за Европското првенство за фудбалери до 21 година меѓу селекциите на Македонија и Шведска. Еве ги веднаш и составите на двете репрезентации. За гостите Исаксон, Таманди, Фредрик, Јохансон, Дорсин, Ериксон, Келстрем, Вилхамсон, Ибрахимовиќ, најопасниот во редовите на Шведска, стрелец на два гола од првиот натпревар, Берглунд и Елмандер. Селектор на Шведска е Јерон Јерансон. За селекцијата на Македонија на голот Златановиќ, Васовски, Симоновски, Вајс, Грнчаров, Шумуликовски, Попов, Елмазовски, Стојков, Пандев и Панов. Селектор на македонската репрезентација е Никола Илиевски Џиџи. Главен судија на овој натпревар е Кени Кларк од Шкотска, му помагаат Дейвид Дојк и Брајан Мектуфи. Очекуваме добра фудбалска представа и ова е можност за нашите млади фудбалери на оваа средба да ја продолжат она успешна серија од контролните натпревари. Пред се победата над А селекцијата на Македонија и победата над Победа во Прилеп од 2 спрема 0. Првиот натпревар во Борас, во Шведска, да потсетиме, заврши со победа на швеѓаните од 2 спрема 0, што се однесува до резултатите од останатите две средби од оваа четврта квалификациона група: Молдавија, Азербејџан 1 спрема 0, Словачка, Турција 0 спрема 1. Со оваа победа Турците избија на чело на табелата со 19 бодови, швеѓаните се сега втори со 17. Значи, значаен натпревар за гостите кои се борат за првата позиција на табелата. Само со победа ќе избијат пред Турците. Да потсетиме дека веќе в среда се игра дуелот меѓу овие две репрезентации во Турција. Го очекуваме почетниот удар. Еве го главниот судија Кени Кларк, реков од Шкотска, се подготвува да даде знак. Верувам дека сè во најдобар ред и средбата, почитувани гледачи, започнува. Љубителите на фудбалот во Ѓорче Петров ги има некаде повеќе од 500, имаат можност на дело да видат повеќе талентирани фудбалери, особено во гостинската репрезентација, фудбалери кои играат во силни странски екипи, Манчестер Юнајтед, потоа Ајакс, Феенорд, Рода, Гетеборг, АИК Штокхолм и други шведски познати екипи. Сигурно најголема ѕвезда во гостинскиот тим е фудбалерот со број 9, Златан Ибрахимовиќ, кој мина во Ајакс за сума, се извинувам, од 15 милиони долари. Еве акција на половината на Шведска. Очигледно Швеѓаните нешто порезервирано го започнуваат овој натпревар. Васовски, фудбалер на Вардар, Вајс, еден од фудбалерите во нашата репрезентација кои настапуваат во странство во екипата на Риека. Пандев. Инаку на овој натпревар од онаа прва средба нема вкупно седмина фудбалери во двете репрезентации, петмина во нашиот тим, тоа се Ќумбев, Ѓошевски, Мазнов и Димитровски, додека кај гостите недостасуваат Мартин Андерсон, Фернеруд и Прица. Шумуликовски го бараше Пандев, не успева да го пронајде. И сега со број 10 тоа е Беркунд, настапува за холандскиот тим Рода. Со број 4 Нилс Јохансон, уште еден интернационалец, во германскиот Нирберг настапува. Долга акција на шведската репрезентација, се обидува таму Микаел Дорсин да мине, добро е блокиран од Симоновски. Иницијативата од самиот почеток, како да ја превземаат гостите. Да повторам само дека во нашиот тим имаше извесна доза на оптимизам пред овој натпревар. Нашите млади фудбалери очекуваа добра игра и добар резултат. На првата средба во Шведска играа добро, во самиот финиш беа примени головите од првиот и вториот дел, меѓутоа имавме и ние неколку шанси, не ги искористивме. Во оваа млада репрезентација сигурно голем хендикеп и неиграњето на довчерашниот капитен Стојанче Игнатов, фудбалер кој беше стрелец на гол на последниот натпревар на овој терен што го игравме со селекцијата на Молдавија. Шумуликовски. Панов. И натаму топката е во редовите на нашите репрезентативци. Роберт Попов бие од огромна далечина, далеку од голот на Андреас Исаксон, еден од поискусните во гостинскиот тим, инаку член на Ѓурѓарден, екипа за која настапуваше, да потсетиме, и поранешниот репрезентативец на Македонија и член на Вардар и Партизан Вујадин Станојковиќ. Опасна игра сега, дуел на корпулентниот Ибрахимовиќ со нашиот Симоновски. Инаку Ибрахимовиќ досега има одиграно четири натпревари за оваа репрезентација. Да видиме, одлична акција, ќе има ли завршница таму, недоразбирање. Можеше Стојков подобро да го прочита својот партнер од екипата на Беласица и сега од Интер, Пандев. Останува 0 спрема 0, возбудување, значи, пред голот на гостите. Топката мора да биде вратена назад. Главниот судија Кларк од Шкотска покажува дека играта може да продолжи. Со број 2, Џими Таманди настапува за Малме. Има проблеми со Панов. Добро блокираат сега нашите фудбалери на половината на противникот. Никола Илиевски Џиџи најави формација 4-3-3, што значи доста офанзивен состав, да се надеваме дека и ќе постигнеме гол со швеѓаните, кои пак, да потсетиме, досега имаат примено само еден гол. Две нерешени средби и пет победи, тоа е билансот на шведската фудбалска репрезентација. Елмандер. Јохан Елмандер настапува за екипата на Феенорд. Има три погодоци во овој тим Елмандер, инаку ова му е десети настап. Одлично пресече Илир Елмазовски, фудбалерот на Пелистер. Пандев. Многу се очекува од тандемот Пандев-Стојков. Еве топка за Стојков како што посакува, меѓутоа пред него внимателен е Нилс Јохансон. Елмандер. Добра интервенција на последниот играч во одбраната Боби Грнчаров. Шумуликовски. Штета. Дали Шумуликовски ќе успее да ги заврши тактичките задачи онака како што му се поставени од селекторот Илиевски? Напред оди сега Таманди. Добра акција на гостите. И натаму Таманди. Меѓутоа Панов со пас во нозе исфрла топката во аут. И натаму Пандев, Симоновски. Двајца фудбалери слободни по десната страна, Елмазовски премногу размислува, мора да реагира побрзо. Одлично носи ова топка Шумуликовски, меѓутоа недоразбирање таму со Стојков, а Пандев за малку доцни. Добар почеток во секој случај за нашите млади фудбалери. Некако плашливо влегуваат тука во дуелите во казнениот простор на швеѓаните, како да има премногу респект. Не е потребен, добрите игри и со Турција во гости, иако загубивме со 2 спрема 0 во финишот, потоа и со Бугарија, но оној контролен натпревар кога за 4 минути примивме два гола, гарантираат дека можеме на оваа средба да му ги расипеме сметките на фаворитот, секако Шведска е фаворит. Реков, со победа се враќа на челната позиција пред дерби средбата што за 4 дена се игра во Турција. Микаел Дорсин. Ибрахимовиќ, Симоновски за сега ги добива дуелите. Ќе биде тоа голема борба. Реков дека се работи за извонредно талентиран фудбалер кој има настапи и за А селекцијата на Шведска. Шумуликовски повторно греши. Ибрахимовиќ, Дорсин. И натаму Дорсин, мора да биде пресечена неговата акција. Симоновски повторно правовремено интервенира, а нема избор таму во одбраната Фредрик Рисп, фудбалер за кого се вели дека е нова голема звезда на шведскиот фудбал, игра за екипата на Гетеборг. Инаку 19 фудбалери беа во комбинација за овој натпревар, од нив отпадна само Бандулиев. На клупата во нашата репрезентација се Георгиевски, Мегленски, Јовица Трајчев, Гроздановски, Сиовски, Постолов и Ристе Наумов. Топката ја прифаќа сега Келстрем. Одлично двојно проигрување и натаму Келстрем. Бара позиција да го проигра Ибрахимовиќ, добро е прочитан, извонредна интервенција по кој знае кој пат веќе за овие 5 до 6 минути на Симоновски. Вилхемсон игра во Норвешка, во екипата на Стабаек. Попов, дуел на две седмици, нема прекршок, сега капитенот Јохансон. Аут за гостите. Немаат идеја сега швеѓаните, комбинираат тука на својата половина. Греши Дорсин, Пандев. Ова се топки кои може да бидат многу опасни. Стојков. На него оди Фредрик, успева да нафрли таму. Стојков го бараше Пандев, кој е покриен и сега швеѓаните се во противнапад преку Вилхелмсон. Очигледно и двете селекции се подготвени за надигрување. Нашите репрезентативци некако подобро концентрирани, би рекол, како да подготвија специјална тактика за противникот, успеваат и да ја спроведат. Мислам дека мора да има повеќе фудбалери таму пред голот на Исаксон. Имаше неколку употребливи топки во казнениот простор, неколку недоразбирања патем и сигурно дека една позрела прилика ќе значи можеби водство за нашата репрезентација. Попов, Елмазовски, Дорсин. Судијата Кларк од Шкотска засега нема кој знае колку работа, се игра доста коректно, без стартови, нема жолти картони, инаку ова е 11-тата минута од средбата. Прифаќа таму сега Берглунд. Шумуликовски. Стојков, двојно преигрување. Штета. Ја пресече оваа акција таму Фредрик. Келстрем. Немаше идеја Келстрем, патем и се сплетка. Елмазовски. Стојков. Останува со топката. Попов. И натаму Стојков, ова би требало да биде прекршок. Судијата Кени Кларк не реагира, меѓутоа повторна топка за нашата репрезентација. Гостите делуваат некако збунето. И да видиме за малку 1:0, извонреден удар на Панов. 12-та минута, голема шанса за нашата репрезентација. Ангелчо Панов од околу 20 до 22 метри, таму по левата страна биеше извонредно, меѓутоа директен сојузник на Андреас Исаксон. Реков дека швеѓаните примија само еден гол во досегашниот тек од квалификациите и верувам дека доколку беше ова 1:0 за нашите репрезентативци, ќе беше ова навистина тежок удар кон нивната игра. Ова беше најголемото возбудување во досегашниот тек од средбата. Сега швеѓаните имаат збор, долга топка, таму се бара Берглунд. Шумуликовски. Значи, преку Панов во 12-тата минута имавме извонредна прилика. Останува 0:0. Гостите, иако фаворити на оваа средба, засега без посериозен удар кон голот на Златановиќ. Попов. Пандев. Јохансон. Прифаќа Елмандер. Со број 5 тоа е Дорсин. Ериксон. И еве сега употреблива топка, меѓутоа извонредна интервенција на Васовски. Бие таму Таманди и ова е првото возбудување пред нашиот гол. Прва шанса за гостите во 14-тата минута. Биеше таму Џими Таманди од десната страна, меѓутоа Златановиќ успева да го скроти неговиот удар. Корнер за гостите по десната страна. Ќе нафрли Ким Келстрем. Келстрем, реков, интервенција на Вајс, мало недоразбирање, за среќа топката е повторно во корнер. нешто. Доста високи фудбалери има во шведскиот состав. Да видиме дали ќе биде дозволено играта да продолжи. Мала интервенција. Во нашиот тим сѐ е во ред таму со Васовски, имаше пред малку добар старт, по кој Таманди биеше, за среќа Златановиќ го одбрани неговиот удар. Сега гостите се одлучуваат на акција, висок фудбалер создаваат, Келстрем, Васовски, Вајс. Услови за брз противнапад и кога се прави чекор повеќе, јасно е дека се греши, а нема офсајд. Сега може да биде незгодно. Берглунд побегна, за среќа не ја прифаќа оваа топка. Се викам Велко Краовски, имам 58 години и работам како ѕидар. Кој знае колку куќи сум направил. И не било важно дали градам за Македонец, за Албанец, Турчин. За мене беше најважно ѕидот да биде прав. Беше добро. Работата одеше. А сега? Доста беше. Сакам да продолжиме. Дајте ни шанса за разговор. Поддржете го договорот. Договор за мир. Мора да бидат внимателни нашите млади фудбалери, особено оние од последниот ред, брзо да се предава топката кон играчите задолжени за организација на играта, а верувам има доволно простор да се создаде и некоја шанса од брз противнапад. Добро е што избраниците на Илиевски засега играат без респект. Повторно Берглунд. И Ибрахимовиќ чека топка каква што посакува. Закопан беше Златановиќ, левиот директно беше сојузник. Токму тоа го реков и на почетокот на натпреварот, мора да се внимава на Златан Ибрахимовиќ на последниот натпревар од холандското првенство, дерби со Фејенорд во гости, беше стрелец на извонреден погодок. Во Холандија интересно го викаат Златан по името, бидејќи некако изговорот на презимето Ибрахимовиќ им оди тешко на холандските коментатори. Сега многу проблеми за нашата репрезентација. Симоновски имаше правовремена интервенција, Васовски, Шумуликовски. Сега топката е на половината на противникот, повторно Шумуликовски игра премногу комотно, би рекол. Има желба да организира акција, има и доволно простор, меѓутоа премногу греши во такви ситуации. Би било добро сигурно доколку Шумуликовски заигра посконцентрирано. Еве сега одлична топка кон Пандев, немаше офсајд. Мислам дека немаше офсајд. Не се во право судиите, начело со Кени Кларк од Шкотска. Прекината е оваа добра акција на нашата репрезентација. Верувам ќе беше опасно кон голот на Исаксон. И натаму 0 спрема 0, почитувани гледачи, на стадионот во Ѓорче Петров, полека и посетата на трибините се зголемува. Две шанси видовме кон нашиот гол во 14-тата и 16-тата минута. Таманди биеше, Златановиќ одбрани, а потоа и Ибрахимовиќ со глава го затресе левиот дирек од голот на Златановиќ. Претходно ние имавме досега најголемата шанса кога Панов биеше само во дирекот од голот на Исаксон. Греши сега Елмандер. Инаку во редовите на шведската репрезентација, уште еднаш да потсетам, играат голем број фудбалери кои настапуваат во Холандија. Тука е и Бојан Џорџиќ, кој е на клупата за резервни фудбалери, член е на Манчестер Юнајтед. Васовски. Пандев, прекрасно проигрување. Стојков. И што свират сега судиите? Немаше никаков офсајд и публиката реагира. Очигледно Девид Доиг, помошникот на Кени Кларк, нема баш најдобра представа каде се движат фудбалерите, до сега два пати греши при проценката на офсајд ситуациите. Елмазовски, сега сè е во ред. Елмазовски мораше да направи чекор два напред, вака би од околу 20 метри непрецизно. Грнчаров кон Елмазовски. Сега Кларк покажува дека тоа слободен удар за нашата репрезентација. Шумуликовски, Пандев. Штета не ја прифати оваа топка, најдобро му ја одзеде Келстрем. Фредрик. Непрецизно кон Ибрахимовиќ. Еве, 20 минути игра и натаму 0 спрема 0. Ова е квалификационен натпревар за фудбалери до 21 година. Квалификации за Европското првенство. Можеме да бидеме сосема задоволни од играта на нашата млада репрезентација. А Ибрахимовиќ сега би требало да заработи жолт картон. Фаулиран беше Шумуликовски. Повторно Шумуликовски и уште едно непрецизно додавање. Можеше без проблеми да го проигра Стојков Шумуликовски. Попов има силен удар. Бие крај голот. Аплаузи за овој удар на Роберт Попов. Да веруваме дека еден од овие обиди ќе заврши и во мрежата на Исаксон. Елмазовски. Добро забележа Кларк, фаулиран Елмазовски од Елмандер. Грнчаров. Серија двојни проигрувања на гостите. Долго ја водеше оваа топка Елмандер, сега бара прекршок, не е во право, а на спротивната страна мораше да реагира Андреас Исаксон, голманот на шведската репрезентација. Ибрахимовиќ. Сега може да биде опасно, во офсајд е, добро забележа таму Мектуфи, Фредрик Берклунд, фудбалерот со број 10. Мора да се внимава на овие брзи акции на шведските фудбалери. Кратки додавања, уфрлувања во празен простор и по вакви акции доаѓаат до шанса. На два пати беа во ситуација да го загрозат нашиот гол и тоа многу сериозно. Попов. Шумуликовски имаше тука дуел со Елмандер. Прекината е акцијата поради наводен прекршок од страна на нашиот репрезентативец. Реков дека и во двете репрезентации, особено во нашиот тим, недостасуваат голем број фудбалери кои игра на првата средба. Сепак и она што го гледаме на теренот во Ѓорче Петров дава надеж дека ќе избориме поволен резултат во дуелот со швеѓаните кои, реков, се фаворити во оваа група, со победа избиваат повторно на челната позиција, бидејќи Турција вчера забележа победа во гости против Словачка од 1:0. Сигурно дека решавачка ќе биде средбата што се игра за четири дена во Турција, директен дуел меѓу овие две репрезентации, кандидати за првото место на табелата. Васовски. Шумуликовски. Пандев, Попов. Добра комбинација на фудбалерите кои заедно настапуваа во Беласица. Тука е и Стојков, Шумуликовски. Пандев, добро мислеше, прочитање таму од Фредрик. Публиката бара прекршок, мислам дека овој пат се беше регуларно, чист арце на Фредрик. Дорсим. Вишок играч има тука на својата половина швеѓаните и без предмет Пандев, Шумуликовски и Стојков да се обидат да ми одземат топката кога немаат поддршка од останатите фудбалери. Таманди. Берглунд, опасно може да биде, еве го и третиот удар од агол за швеѓаните. Таму прифати топка, употреблива, Ким Келстрем, меѓутоа беше добро следен од нашите млади фудбалери. Сега треба да се внимава. На сличен начин како при претходното изведување на ударот од аголот, гостите создаваат играч повеќе таму по десната страна, а сега услови за брзо пренесување на топката. Пандев во празно, Панов или сепак Исаксон. Некако нерешително одеше нашиот напаѓач на оваа топка. Можеби и оние две офсајд замки кои не постоеа во претходните две акции, а судиите сметаа дека постојат, беа причина нашите фудбалери повнимателно да напаѓаат во оваа ситуација. Сега може да биде опасно, Берглунд бие далеку од голот на Златановиќ. Нашата репрезентација во оваа квалификационна група има една победа против Молдавија, остварена на истиот овој стадион, победа од 2:0. Потоа следуваше гостувањето во Турција, пораз од 2:0 на нашите млади репрезентативци, порази и на останатите натпревари, Молдавија во гости од 3:0. Еве сега грешат швеѓаните, немаат идеја, Пандев. Мораше посериозно да биде изведена оваа акција, реков, во овие ситуации фудбалери на половината на противникот. Осамени Пандев и Стојков, тука некаде зад ним Шумуликовски, кој не се снаоѓа најдобро, и тоа е премалку да се дојде до било каква шанса пред голот на Исаксон. Мора и Панов да оди многу понапред во овакви ситуации, а да се приклучат и фудбалерите од средниот ред, пред се Попов и Елмазовски. Ибрахимовиќ одлично контролира топката, крај него е Симоновски, Ибрахимовиќ си прави простор и 1:0. 1:0, Ибрахимовиќ во 28-та минута, Шведска победува со 1:0. 15 милиони долари вредниот напаѓач на Ајакс ги покажува своите квалитети. Самиот се избори за една топка, Симоновски премногу тука се двоумеше да стартува над него и гледате колку лесно швеѓаните доаѓаат до водство. Гол за репрезентацијата на Шведска и водство од 1:0, стрелец на голот играчот со број 9 Ибрахимовиќ. Ова е пети гол на Златан Ибрахимовиќ за младата репрезентација на Шведска. Интересно и негов пети натпревар. Сега слободен удар за нашата репрезентација. Можеме да очекуваме да се бие директно кон голот на Исаксон. Позиција премногу десно, би рекол, но да се надеваме дека ќе биде сѐ во најдобар ред, доколку, се разбира, има прав мајстор да го изненади гостинскиот голман. На претходниот натпревар на овој стадион со селекцијата на Молдавија, од прекин го постигнавме првиот гол, стрелец беше Стојанче Игнатов, кој вечерва најверојатно ќе настапи во првиот тим за нашата селекција. Сега извонредна акција во три потега и не стигнува топката до Стојков. Шумоликовски, Пандев, овој даде предолг фор во оваа ситуација, останува 1 спрема 0 за гостите, 29-та минута од натпреварот, премногу ефтин гол примивме по сол акцијата на Ибрахимовиќ. Нов напад на Шведска, Ериксон. Го форсира по десната страна Вилхамсон и слободен удар за гостите. Интервенција на Вајс. Интергејт компјутери. Телефон 122 009 и 121 206. Интергејт компјутери. На клупата на Шведска се уште Тидман, Андерсон, Кибебе, Укар, Џорџич, Јохансон. Во нашиот тим, уште еднаш да потсетам, шанса очекуваат Георгиевски, Мегленски, Јовица, Трајчев, Гроздановски, Сивевски, Постолов, Ристе Наумов. Мислам дека не е рано да се реагира од клупата. Селекторот Никола Илиевски Џиџи на располагање има извонредни фудбалери од средината на теренот, пред сѐ тука се Гроздановски и Трајчев, да го засили малку средниот ред. Очигледно е дека онаа врска меѓу одбраната и нападот некако не функционира најдобро, особено што Пандев е задолжен да прифаќа топки некаде пред казнениот простор и тука да го бара Стојков со двојни преигрувања да се обидат да постигнат погодок. Златановиќ, Ибрахимовиќ успева повторно да зафати оваа топка. Грнчаров и натаму гостите ја имаат топката, сега опасниот Елмандер бие крај голот. Андреас Исаксон. Добар е во оваа интервенција сега Златановиќ, добро процени дека мора правовремено да го напушти својот гол. Васовски, Шумуликовски, Вајс, Грнчаров, Пандев, Шумуликовски. Со оваква игра тешко дека може да создадеме уште некоја шанса. Реков дека не е рано да се реагира од клупата. Елмазовски. Играч кој одлично се снаоѓа по десната страна, меѓутоа ги нема, барем за сега, неговите излети. Пандев добро си направи простор. И натаму Пандев, одлична соло акција, меѓутоа кој ќе биде ќарот од неа? Шумуликовски, Васовски. Повторно Шумуликовски. Интервенција на Фредерик пред Пандев. Таманди. Васовски повторно. Грнчаров. Премногу чекаше, премногу интервенција на Дорсим. Недоразбирање сега меѓу нашите млади фудбалери, таму Елмазовски и Шумоликовски ја загубија топката. Речиси сите фудбалери беа на половината на Шведска, очекувано гостите сега го бранат овој резултат, познати се по таквиот начин на игра, меѓутоа можеме да очекуваме и од брзи противнапади или од прекини да се обидат да постигнат уште некој гол. Стојков. Елмазовски. Шумуликовски. Одлично кон Васовски. И натаму Васовски, премногу сакаше, му ја пресече акцијата Келстрем. Напред оди сега Вилхемсон, може да биде опасно доколку ја прифати топката, а ова ќе биде и првиот жолт картон, така е. Го заработува Вајс во 35-та минута. Швеѓаните со овој гол денеска вкупно 18 постигнати голови на 7 плюс 1 натпревар. Ибрахимовиќ. Сега поуспешен е Симоновски. Ќе мора Симоновски да се обиде да го попречи Ибрахимовиќ да не ја прими топката. Тешко се чува напаѓачот на шведската репрезентација. Игра во извонредна форма во холандскиот Ајакс и навистина не е тешко да се погодува дека ќе биде новата шведска фудбалска ѕвезда со заминувањето на еден Ларсон, на еден Андерсон и останатите кои сега се главни ведети во тимот. Меѓутоа, Пандев за малку 1 спрема 1. 36-та минута, најдобриот поединец во нашата репрезентација до овој момент. Горан Пандев извонредно бие од околу 19 метри, меѓутоа за среќа на Исаксон непрецизно. Грнчаров. Треба да продолжат нашите млади фудбалери со играта што ја прикажа од почетокот на средбата. Сѐ уште има многу време до крајот на средбата, 1 спрема 0, минимално водство на швеѓаните кои не оставаат кој знае каков впечаток. Премногу се потпираат на квалитетите и талентот на Златан Ибрахимовиќ, а сега Пандев бара удар, ова би требало да биде најстрога казна. Се послужи таму со раце Нилс Јохан, Ерик Јохансон, фудбалерот со број 4, меѓутоа Кени Кларк, главниот судија на овој натпревар, смета дека не беше ова доволно за најстрога казна. 37-ма минута, би рекол спорен момент на оваа средба, почитувани гледачи. Погледнете го тоа од забавена снимка, останува 1 спрема 0 за швеѓаните. Вајс. Грнчаров. Топката оди кон Пандев, меѓутоа доминира во скокот Џими Таманди. Попов. Пандев. Сега конечно прекршок, фаулираше Рис Фредрик. Брза акција на нашите фудбалери, Пандев бара простор за удар, бара прекршок. Уште еднаш Кларк смета дека сѐ беше регуларно. Ибрахимовиќ сега се ослободува од Вајс и Симоновски. Може да биде опасно, ќе има ли 2 спрема 0, Златановиќ брани. Биеше Фредрик Берглунд, останува 1 спрема 0. Останува 1 спрема 0, веќе е јасно дека Симоновски не може да излезе накрај со опасниот робусен напаѓач на шведската репрезентација Златан Ибрахимовиќ. Продолжува нападот на гостите и гледајте, некои работи се повторуваат, таму по десната страна, особено Елмазовски, Стојков, Веднаш удвојуваат гостите. Добра акција на Стојков. Елмазовски, Стојков бара простор за удар. Тешко се минува овде, мислам дека сега ова беше регуларна акција. Интервенција на Микаел Дорсин, играта продолжува, на потек се гостите. И повторно Златановиќ. Елмазовски, Стојков, дали ќе стигне? Интервенција таму на Фредрик. Играта како да добива во темпо, меѓутоа премногу отворено на обете страни, некако подобро се снаоѓаат гостите. А за сега без рокади во нашиот тим. Неколку слабости се повторуваат во играта на нашата репрезентација. Да очекуваме дека во вториот дел Никола Илиевски Џиџи ќе ја засили задната линија за врска и секако ќе му најде подобар фластер на Ибрахимовиќ. Доколку не се случи тоа во нашиот тим, тогаш е тешко дека ќе постигнеме добар резултат во дуелот со швеѓаните. Тие си ја играат својата игра. Дисциплинирано, онака како што се договориле, и секоја грешка на противникот се обидува да ја казнат, а сега офсайд. Нема ништо од прекршок за Вилхелмсон. Инаку натпреварот се забележувате, почитувани гледачи, се игра по навистина топло време, дури и спарно. И гледачите тука на единствената трибина се подложени заедно со нас, новинарите, на силното сонце. Меѓутоа, добро е да се фати и малку боја во овие топли летни денови. Немавме време многу за туризам, од безбедносни причини пред се. Вади рака. Продолжува играта, напад на нашата репрезентација преку Шумуликовски, Попов, Вајс. Повторно Шумуликовски, нема никој по десната страна, Елмазовски прифаќа, притоа е фаулиран и еве можност да се бие директно кон голот на Исаксон. Забележав главниот судија Кени Кларка, покажа дека тоа е директен удар за нашата репрезентација. Панов испрати вистинска бомба во 12-тата минута, тоа беше најголемата прилика за нашата репрезентација. И сега судијата Кени Кларк од Шкотска покажува дека е далеку од нормите што ги пропишува Европската фудбалска асоцијација за еден фудбалски судија. И направија делителите на правдата на овој натпревар, а сега 2 до 3 метри ја оддалечи топката од местото на прекршокот. И живиот зид не е на прописна далечина, повторно иритирање од страна на главниот судија, меѓутоа јасно е, тоа е господарот на теренот, бие Панов од далечина над голот. Кажи им како да игра. Кажи им како да игра. Ќе бееме ваму Ѓорче, ќе бееме. И Вардар и Семендара. Еве, кажи ми некако се. Тоа е, бе. 44-та, 45-та минута од првиот дел, почитувани гледачи, натаму гостите водат со 1:0 со голот на Ибрахимовиќ во 28-та минута. Еве 2 минути на дополнување. Значи, уште 2 минути до крајот на првиот дел. Да се надеваме дека нашите фудбалери ќе дојдат барем до уште една шанса во финишот од првиот дел. Греши сега Симоновски. Може да биде опасно таму, слободен е по десната страна Берклунд. Бие Златановиќ, извонредно брани, меѓутоа тука е опасниот Ибрахимовиќ. За среќа, неговиот удар завршува крај голот. Доволно е мало отпуштање, би рекол, во одбраната на Македонија и да дојде до шанса кон голот на Златановиќ. Стојков убаво се ослободи од Дорсин, може да биде опасно, нема кој да зафати оваа топка од позадина Васовски. Трае притисокот на нашата репрезентација. Швеѓаните не искористија неколку шанси, би било добро да бидат казнети за тоа, меѓутоа немаме игра онаква каква што гостинот заслужува. Има многу слабости во редовите на оваа шведска селекција, за жал нема кој да го казни сето тоа. Симоновски. Само аут. Шумуликовски. Васовски и во овие моменти слабиот судија Кени Кларк од Шкотска отсвири крај на првиот дел. Гостите со голот на Ибрахимовиќ во 28-та минута водат сосема заслужено со 1:0. Очекуваме почеток на второто полувреме, почитувани гледачи, од квалификациониот дуел за Европско првенство за фудбалери до 21 година меѓу селекциите на Македонија и Шведска, што се игра на стадионот во Ѓорче Петров. По првиот дел, гостите со голот на Ибрахимовиќ во 28-та минута поведоа со 1:0 и тоа беше и конечниот епилог од првиот дел. Да се надеваме дека во второто полувреме нашата млада репрезентација ќе заигра похрабро, онака како што и го започна овој натпревар, беше создадена и една шанса по ударот на Панов и ќе се стигне до поволен резултат. Да кажам дека во редовите на нашата репрезентација има само една замена на местото на Шумуликовски, кој очигледно не го исполни она што му го... Еве го сега нововлезениот Мегленски, бие, лошо го прави тоа. Реков, значи, на местото на Шумуликовски во игра веќе забележавте Тони Мегленски, значи, составот на нашиот тим во вториот дел е Златановиќ, Васовски, Симоновски, Вајс, Грнчаров, Мегленски, Попов, Елмазовски, Стојков, Пандев и Панов. Во редовите на шведската репрезентација, селекторот Јеран Јерансон не направи ниту една замена, значи задоволен од играта во првиот дел, пред се би рекол, би морал да биде позадоволен од резултатот. Елмазовски влегува и повторно главниот судија Кени Кларк, кој во првиот дел неколку пати ја иритираше публиката, не ја прекинува играта. Значи, за Шведска, Исаксон, Таманди, Фредрик Јохансон, Дорсин, Ериксон, Келстрем, Вилхемсон, Ибрахимовиќ, Берклунд и Елмандер. Еве сега и жолт картон за нововлезениот Мегленски. Слободен удар за гостите, далечина поголема од 20 метри, да видиме дали ќе се обидат директно да го загрозат голот на Златановиќ или пак тоа ќе биде некоја уиграна акција. Во првиот дел, доколку не го проследивте, имавме периоди на солидна игра, меѓутоа некако акциите завршуваа тука на работ од казнениот простор. Премалку се двајца фудбалери, Пандев и Стојков, во нападот за да направат нешто повеќе, без поддршка од останатите соиграчи од средниот ред, па и од одбраната. Изведен слободниот удар беше корпулентниот Ибрахимовиќ, стрелецот на единствениот гол, високо над голот на Златановиќ. Попов. Уште еднаш да потсетам дека веќе се одиграа две средби од оваа група: Молдавија, Азербајџан 1:0, Словачка, Турција 0:1. Што значи Турците за момент се на чело на табелата, доколку остане вака, Швеѓаните ќе си го вратат приматот, има 20 бода, Турција со 19 на второто место. Директниот дуел меѓу овие две селекции веќе е во вторник. На тлото на Турција се чини ќе го реши епилогот околу првото место во оваа група. Интервенција таму на Грнчаров, за среќа нема прекршок. Сега Елмандер. Ериксон. Превисоко дури за Ибрахимовиќ. Симоновски. Пандев се обидува да прифати оваа топка и сосема исправно Кларка досудува прекршок во негова корист. Сега е лесно. За 6500 денари Моби Плус пакет. Сега, батка, секој може да има мобилен телефон. Ја подобри комуникацијата на средината на теренот меѓу нашите фудбалери, она што недостасуваше. Лошо реагира сега Попов. Има избор тука на оваа позиција, Никола Илиевски, Џиџи, Јовица Трајчев, можеби Гроздановски, да не го заборавиме и Пеце Сивевски, изворено талентиран фудбалер. Еве сега акција на гостите, кој ќе дојде до топката, успева Вилхелмсон, меѓутоа за среќа не е и Бјерклунд. Интервенција на Вајс. Мирослав Вајс, интернационалец во редовите на нашата репрезентација, веќе подолго време игра во Хрватска. Тука се Пандев и Стојков, кои, знаете, се во редовите на Интер, поточно во кампот на Интер, настапуваат за втората екипа. Да се надеваме дека ќе обезбедат место и во некоја прволигашка екипа на Апенинскиот полуостров. А еве Мегленски внесува малку живост, се обидува да влезе тука длабоко на половината на противникот, а при тоа е фаулиран, самиот ќе го изведе овој прекршок. Грнчаров. Елмазовски. Кој го бараше Елмазовски? Право во рацете на Андреас Исаксон. Симоновски, односно Грнчаров, аут за Шведска. Има уште многу до крајот, се веќе шеста минута од вториот дел. И она што го говорев и во првиот дел, топка од Симоновски, упатена некако на памет, без изработена акција. И швеѓаните повторно се во напад. Слободен удар за Ибрахимовиќ. Таманди. Фредрик. Е, гледате како се одвиваше оваа игра во одбраната на нашата репрезентација. Завршува сето ова со четврти корнер за гостите. Од левата страна се подготвува да го изведе фудбалерот со број 6 Мартин Ериксон. Настапува за Гетеборг. Во првиот состав двајца фудбалери од оваа екипа, двајца од Ѓурѓерден, останатите од Малме, Хакен и интернационалци Нирберг, Ајакс, Рода и Стабајк. Интервенција добра на Дорсин. Притискаат и натаму. гостите, сега пасивен офсајд за Ибрахимовиќ, меѓутоа Елмандер беше во дозволена ситуација, играта продолжува. Стојков, гостите бараат игра со рака, меѓутоа Кларк не ја прекинува. И натаму Стојков, осамен, не е следен таму од нашите фудбалери, единствено Попов во неговата близина, Мегленски. И онаму каде што е најтешко да се најде слободен играч, за среќа прифаќа Елмазовски. И натаму Елмазовски. Мора да излезе Пандев да прифати оваа топка. Одлично кон Васовски, може да биде опасно, нафрлува Васовски, кон кого ги префрли Попов и Панов. Највисокиот во нашата репрезентација, барем во нападот, Ангелчо Панов, кој бараше топка тука некаде на пеналти-кот и останува уште една акција без завршница и опасност кон голот на Исаксон. Некои од играчите во нашиот млад национален тим делуваат едноставно почетнички. Навистина, мора да се има концентрација во текот на целиот натпревар. Грнчаров, бидејќи убаво се гледа во фудбалот, една шанса, еден гол и работата завршува. Гостите преку Ибрахимовиќ поведоа со 1:0 и сега мудро, смирено го бранат тој резултат, а кога ќе им се укаже шанса, доаѓаат лесно до голот на Златановиќ. За среќа, тој е расположен денеска, па можеме да кажеме без да погрешиме дека е наполно заслужен што губиме само минимално. Швеѓаните брзо ја пренесуваат топката од нога на нога, сега греши Келстрем. Меѓутоа тука прифаќа брзоногиот Елмандер, се обидува сам да ги реши сите дилеми, само корнер. Интервенција на Симоновски. Корнер број 5 за гостите. Не му се брза, забележувам таму, на Келстрем при изведувањето на овој удар од аголот. Швеѓаните се задоволни од резултатот и гледате повторно двајца фудбалери успеа да изведат акција, да го надмудрат во оваа ситуација Панов. За среќа, ваквите нафрлувања нашата одбрана добро ги и правовремено ги расчистува. Забележувам сега во игра влезе Јовица Трајчев. Да видиме на чие место. Го засилува средниот ред Никола Илиевски Џиџи. Ја проследиме само оваа акција на Дорсин. Мегленски извонредно се ослободи од еден противнички играч, Трајчев. Негова прва акција. Васовски сепак доаѓа до топката. Се надеваме дека Јовица Трајчев ќе го забрза ритмот на играта во нашата репрезентација. Се работи за фудбалер кој веќе долго време игра во редовите на оваа селекција. Попов, Пандев. Го бараше Стојков. Овој добро е чуван, а Ибрахимовиќ не успе да го мине Грнчаров. Сега Берклунд успева да избега. Во македонската репрезентација наместо играчот со број 8 Елмазовски, во игра влезе играчот со број 14. Еве, значи, официјална информација. Јовица Трајчев на местото на Илир Елмазовски. Јовица Трајчев е член на екипата на Силекс, Елмазовски на Пелистер Битола. Дорсин. Берклунд. Ибрахимовиќ е во офсет, така реагира помошникот на Кларк. Прекината оваа акција на гостите, меѓутоа топката мора да биде вратена назад, да се смири. Вајс, Мегленски. Премногу се размислува Панов, времето работи за противникот. Го погоди директот од голот на Исаксон Панов во 12-та минута од средбата. Пандев. Сега добро е чуван, по сѐ она што го прикажа во првиот дел. Панов, Васовски. Позиција која не му одговара на Васовски. Левбочен играч е на оваа средба. А нема ниту прекршок за Стојков. Трајчев. Попов. Пандев. Мегленски. Сега изморено се движи топката, меѓутоа ги нема оние завршни додавања во казнениот простор од противникот. Многу лесно се сопира нашиот напад. Исаксон, дегажман длабоко на нашата половина, Трајчев. Вајс. Васовски. Трајчев. Мегленски. Добро го забележа слободниот Попов, овој со крајни напори ја прифаќа оваа топка, да некако ќе заврши акцијата. Сепак многу среќно се избори, еве го Пандев, бара простор за удар, ќе има ли гол за нашата репрезентација? Пандев се обиде да изнуди удар од белата точка, мислам дека можеше тука многу лесно да заработи жолт картон, ќе беше многу подобро доколку ја завршеше оваа акција со удар кон голот на Исаксон, вака останува 1:0 за противникот. Во секој случај, оние неколку замени, две вкупно на средината на теренот, ја подобрија многу играта на нашата репрезентација во поле, останува уште завршницата да добие епилог и верувам дека ќе избориме, ако ништо повеќе, барем нерешен резултат со оваа силна селекција на Шведска. Грнчаров. Попов. Прекршок прави Дорсин. Стојков се послужи со раце, корпулентниот Нилс Ерик Јохансон, фудбалер кој настапува за германскиот Нинберг. И сега можно да се нафрли пред голот на Исаксон. Имаме високи, корпулентни играчи. Тука пред се мислам на Грнчаров, на Симоновски и Панов. Очекувано Ибрахимовиќ го расчистува овој центаршут и веднаш швеѓаните се на половината на нашата репрезентација. Брз противнапад, топка бара тука по десната страна. Јохан Елмандер не ја добива. Трајчев. Панов враќа назад, повторно Трајчев. Пресечена е оваа топка. Јовица Трајчев, добро познат на публиката во Ѓорче Петров, пред да мине во редовите на Силекс, играше токму за Македонија Ѓорче Петров, а сега дали имаше офсајд? Дали имаше офсајд, судиите реагираат. На брзина се изведе оваа акција, тешко беше да се забележи дали се во право судиите или не. Штета. Ќе беше ова навистина голема опасност кон голот на Исаксон. 63-та минута е во тек. И натаму е претопло, би рекол, на стадионот во Ѓорче Петров. Во секој случај, гледаме интересна фудбалска претстава, можеби не толку квалитетна. Љубителите на фудбалот можат да видат колку блиску сме во некои моменти од играта до шведската репрезентација, меѓутоа поради некои, би рекол, назадни сваќања на фудбалската игра и премногу далеку. Можеби 1-0 и не е некој резултат кој значи многу во ваква ситуација, меѓутоа според играта што ја следиме, тешко е да се поверува дека нашата репрезентација ќе успее на ваков начин да го изравни резултатот. Сега слободен удар, се договараат шведските интернационалци, да видиме дали Ибрахимовиќ повторно ќе бие. Мора да се внимава во вакви ситуации. Не, сепак ја биеше Вилхемсон, односно Келстрем, само во нашиот жив ѕид. Продолжува опасноста. Таманди, и да видиме што ќе заработи сега Васовски. Нов прекин на играта. Жолт картон за Александар Васовски. Ова е втор, односно трет жолт картон во редовите на нашата репрезентација. Таманди, Џими Таманди од екипата на Малме се жали на повреда. Беше тоа навистина еден опасен старт од Васовски. Повеќе со желба сепак да се избие топката, отколку да се повреди противникот. Да се надеваме дека со Таманди ќе биде сѐ во ред. Швеѓаните и натаму, значи, во истиот состав со кој го започна натпреварот, доколку излезе Таманди, тоа ќе биде првата замена во редовите на оваа селекција. Пред малку биеше во живиот ѕид Келстрем, дали сега ќе биде поуспешен или пак Ибрахимовиќ. Сепак Келстрем бие по земја и за малку да биде изненаден нашиот голман, кој сепак смирено ја прифати оваа топка. Нов напад на гостите. Полека ја превземаат иницијативата нашите фудбалери, како да се уморија по оние неколку акции што ги има некаде во близината на 16-етникот од Шведска. Швеѓаните изнудуваат прекини, добиваат во време, не им се брза, задоволни се од минималната предност. Доколку остане вака, сигурно нашите млади фудбалери ќе жалат за овој резултат, меѓутоа по победата над Молдавија лично очекувавме напредок во играта. За жал, едни исти грешки се повторуваат од натпревар во натпревар. Елмандер. Таманди. Таманди, одличен центаршут. За среќа не беше тука Ибрахимовиќ, таму понизок од потребното Кимо Келстрем и само гол аут. Дали е сега време во игра да влезе и младиот Гроздановски, фудбалер кој беше стрелец на два гола на контролната средба со победа, не стигнува топката до Стојков, меѓутоа Панов го бара таму нововлезениот Постолов. Борче Постолов, уште еден од фудбалерот од екипата на Силес, кој влезе во меѓувреме на местото на Попов. Веќе сите адути ги стави во игра Илиевски, да видиме дали ќе резултира тоа со погодок. Бие сега Ибрахимовиќ, само гол аут покажува Кени Кларк. Стрелецот на единствениот гол, Златан Ибрахимовиќ, се жали на повреда. Беше блокиран тука од некој од нашите фудбалери. И Ибрахимовиќ најверојатно ќе мине. Во стилот на Таманди од пред малку, ќе излезе надвор од теренот и експресно ќе се врати. Меѓутоа, и тоа е дел од фудбалската игра, да се добие во време, особено кога се има поволен резултат. И натаму со еден примен гол за швеѓаните, 18 постигнати со денешниот, сѐ убедливо најефикасна репрезентација, меѓутоа и репрезентација со најдобра одбрана. Турците имаат постигнато 13 голови, три примено. Засега се на чело, се разбира, го исклучуваме резултатот од оваа средба, бидејќи сѐ уште има шанси нашата репрезентација да остане непоразена и на тој начин Турците да ги остави на чело на табелата пред важната средба која се игра на нивни терен за четири дена. Мегленски. Вајс. Има тука доволно простор. Немаше потреба да ја враќа оваа топка Мегленски. Бараше топка Посолов. Прочитање. Келстрем. Елмандер, Ериксон, мирно комбинираат гостите. И немаше, се чини, многу избор. Панов ја исфрла топката во шести корнер за Шведска. Голманот Исаксон бара некои од фудбалерите од одбраната да се вратат малку наназад. Во меѓувреме да видиме кој ќе го изведе корнерот. Келстрем повторно. Вајс е фаулиран од Рист Фредрик. Мора да биде вратена топката назад. Ново стварно време и судијата Кени Кларк од Шкотска само ја догрева атмосферата. Сосема непотребно. Можеби драстично не ја оштети нашата репрезентација, меѓутоа имаше неколку сомнителни одлуки кои се случуваа во опасната зона пред голот на Шведска. Постолов. Се наоѓа во извонредна форма Постолов, добива топка од Пандев и натаму оди, ова е најстрога казна. Најстрога казна. Борче Постолов, младиот фудбалер на Силекс, ги потврдува своите квалитети, одлично влезе во казнениот простор, на него стартуваше еден од фудбалерите во шведската одбрана. Најстрога казна за нашата репрезентација во 71-вата минута, можност за израмнување. Кај да се гледа, ќе пука од нервоза. Да видиме кој ќе изведе најстрогата казна, не треба да се погодува. Се подготвува Пандев. Еве можност да го потврди својот голем талент овој фудбалер кој, реков, се наоѓа во кампот на Интер. И еден спрема еден, еден спрема еден. По сѐ што се случуваше на теренот, нашите репрезентативци го заслужија ова израмнување. 10, Пандев. 1 спрема 1, 71-ва минута. Стрелец Пандев. Рака на срце, и швеѓаните премногу калкулираа со овој резултат. Мисле дека водството остварено во 28-та минута со голот на Ибрахимовиќ ќе биде доволно да се оствари значена победа во овој дуел, меѓутоа, еве, работите не стојат така. Кога не се користат приликите, следува казната, а тоа го сторија нашите фудбалери преку Пандев во 71-вата минута, претходно во казнениот простор на викинзите фаулиран Постолов. Васовски. Повторно Васовски. Ериксон, недоразбирање на Ериксон со Вилхемсон и брз противнапад на нашите млади репрезентативци. Стојков мораше да бара друго решение, да се смири топката. Напред оди сега Елмандер. Аплаузи за оваа интервенција на Вајс. Еве се подготвува и првата замена во редовите на шведската репрезентација. Со број 17 во игра влегува Себастиен Јохансон, фудбалер на Гетеборг. Излегува Ериксон. Во репрезентацијата на Шведска, наместо играчот со број 6 Ериксон, во игра влегува играчот со број 17 Јохансон. Значи, Нилс Ерик Јохансон со број 4 и Себастиен Јохансон со број 17. Двајца фудбалери со исто презиме. Еве, може за брз противнапад, дали ќе стигне Стојков? Исаксон го напушта својот гол и фрла топката во аут и како да е помалку деконцентрирана шведската репрезентација, ова е шанса за нашиот тим да направи можеби и целосен пресврт. Мора да се игра внимателно, а не вака. А не вака, непотребно вратена топка до Златановиќ, и гледате овој возвраќа. Не треба да му се дозволи на противникот да ги среди своите редови. Швеѓаните се збунети од израмнувачкиот погодок. Ибрахимовиќ ја прифаќа оваа топка, комбинира сега со извонредниот Келстрем, кој уште еднаш демонстрира дека има силен удар, би од околу 18 метри, за среќа на Златановиќ непрецизно. Панов. Вилхемсон. Елмандер. Добро ја прочита оваа намера Вајс, меѓутоа и натаму може да биде опасно Ибрахимовиќ и Симоновски. Ибрахимовиќ нема идеја, бие високо над голот. Мора да се чува овој опасен фудбалер. Потребно му е малку простор, малку време за да биде вистинска напаст кон противничкиот гол. Го постигна својот пети погодок во овие квалификации. Што виде сега судијата Кени Кларк, кој продолжува со својот стил на судење. Берглунд. И сега во празно, Елмандер, може да биде опасно, Елмандер се посрамоти. Курат им покажуваш, а? Па, мене не ме пуш. Пак ми да полиција. Ивица, пак ми да полиција. Сериозно, и на тебе ќе да полиција? Сега швеѓаните се обидуваат да дојдат што поблиску до нашиот гол. Пред малку видовме еден обид, а сега Златановиќ мора да биде внимателен, така ја прифаќа оваа топка. Игор Златановиќ имаше неколку изморени интервенции, особено во првиот дел, одбрани неколку тешки удари. И мислам дека доколку останеме непоразени во дуелот со фаворитот во нашата група, тогаш тој ќе има голем придонес. Беркмунд, Вајс му ја одзеде оваа топка, нема прекршок. Како сега да се реши проблемот? Да се префрли топката на половината на противникот, Мегленски нема избор, ја исфрла во аут. Има уште многу до крајот. И натаму е неизвесно, еден спрема еден е. Полека швеѓаните ја превземаат иницијативата. Ивица! Ибрахимовиќ прави прекршок. Многу дуели Ибрахимовиќ Симоновски и сега непотребно доаѓа тука до туркање. Се играше коректно, нема многу жолти картони, само три, и тоа во редовите на нашата репрезентација. Пожолтеа Вајс, Мегленски и Васовски. Во нашите редови направени се сите три замени. Во шведската репрезентација Јеран Јерансон има уште можност да внесе нови играчи, уште двајца, дали ќе го искористи тоа право, останува да видиме. Васовски, Мегленски, Трајчев. И натаму Трајчев, извонредно кон Панов. Панов со Таманди, Постолов прави прекршок. Имаше и многу поедноставни решенија Панов. Период на многу подобра игра на нашата репрезентација во вториот дел. Дојдовме до израмнување во 71-та минута од пенал. Швеѓаните немаат идеја, немаат начин на кој би ја разбиле нашата одбрана. Трајчев. Стојков, повторно Трајчев. Фаулирање од Келстрем. Се бара Пандев. Пред него интервенција на Фредрик. Мора да се засили темпото. Потребно е брзо ослободување од топката, проигрување на мал простор, двојни проигрувања и верувам дека повторно ќе дојдеме до шанса да постигнеме гол. Пандев. Добро е чуван во второто полувреме. Мегленски. Повторно Пандев. Одлично го забележа слободниот Вајс. Постолов, Пандев, одлично соработуваат, може да биде опасно. Штета. Ќе мора Пандев да мисли повеќе на акција, отколку на изнудување прекршок или најстрога казна, неколку пати се обиде да го направи тоа. Васовски прифаќа, прекрасно поигрување од Панов, во средина е Стојков. Ќе упати ли удар Стојков? Штета. Интервенција на Јохансон, ја исфрла топката во аут. Верувам ќе се сложите, почитувани гледачи, блиску сме до изненадување на овој натпревар. Доколку продолжиме вака, со ова темпо, швеѓаните едноставно нема што да бараат на овој натпревар. Ова е резултат што и оди во прилог на Турција, која доколку остане 1 спрема 1 останува на чело на табелата. Турците, да потсетам, во гости ја совлада Словачка со 1 спрема 0. Добро се снајде сега Трајчев. На работ на фаул, ја прифати ова топка, меѓутоа не и Постолов, кому му побегна во аут. 8-9 минути до крајот на средбата, почитувани гледачи. На стадионот во Ѓорче Петров 1 спрема 1 е, да потсетам уште еднаш, Ибрахимовиќ 0 спрема 1, 28 минута, израмни Пандев од пенал. Мислам дека клучен момент на оваа средба е влегувањето во игра на Мегленски, Трајчев и Постолов во вториот дел. Беше засилен средниот ред, а и нападот доби на обоитост со влегувањето на Постолов, над кого беше направен прекршокот во 71-та минута во казнениот простор на Шведска. Швеѓаните ја прочитаа нашата игра од првиот дел, кога едноставно одсечени беа во додавањата Стојков и Пандев. Нема прекин на играта. Ибрахимовиќ, може да биде опасно. Удар бие таму балерот со број 7 Келстрем, лошо го прави тоа. Останува само гол аут. На швеѓаните им се брза. А еве и нова замена се подготвува. Излегува Елмандер, фудбалерот на Феенорд, на неговото место во игра со број, дали е тоа со број 16, да видиме, со број 18. Таков агол имаме. Сонцето ни бие право во очи, така е, со број 18 Линдстрем е во игра. Значи, Линдстрем со број 18 на местото на Елмандер со број 11. Еве сега брз противнапад, Пандев, повторно кон Стојков. Штета. Имаше тука и други решенија, можеби подобро ќе беше да се бара Мегленски. Трајчев. Лево се отвора Панов, добива топка од Трајчев. Таму е Постолов, скок на Постолов, само гол аут. Аплаузи за оваа акција на нашата млада репрезентација. Очигледно дека оние напорни подготовки што ги спроведе стручниот штаб на чело со Никола Илиевски Џиџи и Милко Ѓуровски дава еве и некакви плодови, реков, совладана е А селекцијата во оној контролен натпревар, потоа и одличната екипа на Победа во Прилеп со 2 спрема 0. На прагот сме да ја продолжиме успешната серија. Трета средба без пораз на младата репрезентација, која, да потсетиме, имаше неславни серии, серија од 14 натпревари, на пример, со порази. Беше прекината таа серија на средбата со Молдавија. Ова ќе биде и шанса да го напуштиме дното на табелата, се разбира доколку на овој бод, да причекаме само до крајот, му придодадеме и победа во дуелот со Азербејџан. Азербејџан има 5 бода, ние сме со 3, а молдавците со 7 се на четвртата позиција на табелата. Словачка има 14. Постолов, реков, игра во голема форма, бара простор за удар, млако по земја, право во рацете на Исаксон. Околу 5 минути до крајот на средбата, почитувани гледачи, и натаму 1 спрема 1. Нов напад на нашата репрезентација. Комбинираат силексовците Постолов и Трајчев. Мегленски игра за екипата на Победа. Се работи за уште еден голем талент на македонскиот фудбал. Неколку тандеми во нашата репрезентација во првиот дел се истакнуваа со својата игра Стојков и Пандев. Во одбраната добро соработуваа пред се Грнчаров и Вајс. А еве сега во вториот дел добра соработка меѓу Трајчев и Постолов. Васовски. Од оваа сезона е во дресот на Вардар. Панов. Извонреден потег на Панов, да видиме како ќе заврши оваа акција и што судат сега судиите. Еве, ако се лутиме дека во нашето првенство се прават пропусти, грешки на судиите, има многу обвинувања, она што денеска го демонстрираше судиската тројка од Шкотска на чело со Кени Кларк е навистина под сите критериуми. Наместо играчот со број 8 Вилхелмсон, во игра е играчот со број 16 Ѓорѓиќ. Еве, значи и третата замена во меѓувреме е извршена. со број 16 Бојан Ѓорѓиќ е во игра, фудбалер кој потекнува од просторите на СР Југославија. Не треба, значи, да се потенцира сето тоа, а член е, уште еднаш да потсетам, на Манчестер Юнајтед. Да видиме кои квалитети ги поседува Ѓорѓиќ, дали тој може да направи пресврт за ова кратко време. Ѓорѓиќ, значи, влегува на местото на Вилхамсон со број 8. Еве го Ѓорѓиќ. Прекршок прави Грнчаров. Нема жолт картон, значи за него остануваме на оние три заработени до 64-та минута. Последни очајнички, би рекол, напори на шведските репрезентативци да дојдат до втор погодок на овој натпревар. Доколку остане вака, на вистина ќе имаат тешка задача на гостувањето во Турција. Ќе мора да играат на победа. А Турците, се сеќаваме на онаа средба пред се во Кочани, па и на натпреварот што го игравме во гости, прикажаа одличен квалитет, имаат голем број талентирани фудбалери и мислам дека според прикажаната игра на тие две средби со нашата репрезентација се селекција која го заслужува првото место на табелата. Еве го повторно Ѓорѓиќ. Изворена акција, може да биде опасно, само корнер. Изворено влезе таму по левата страна фудбалерот со број 5, Дорсин, Михаел Дорсин, изнудува седми удар од аголот за шведската репрезентација. Притисок на гостите во самиот финиш, да видиме дали ќе има и на дополнување. Според мојата прогноза, 2 или 3 минути, бидејќи сите замени се во вториот дел. Центаршут некаде на пеналти-кот, прифаќа тука. Прифаќа тука фудбалерот со број 18, Линстрем, бие, меѓутоа претходно игра со рака. Претходно игра Линстрем со рака, поништен е овој гол на гостинскиот фудбалер, останува 1 спрема 1. За среќа, Кени Кларка конечно забележа една неправилност во играта на гостите, го санкционираше тоа, останува 1 спрема 1, мораме да бидеме концентрирани во финишот од средбата. Швеѓаните очигледно внесоа во игра свежи фудбалери, расположени за игра и се на прагот посериозно да го загрозат нашиот гол, тоа го видовме пред малку. За среќа, Линдстрем играше најпрвин со рака, а потоа го совлада Златановиќ. Греши Постолов. Нов напад на викинзите. Се движи по левата страна, сѐ е поофанзивен е Дорсин. Таму е и Келстрем. Добро, мислеше можеби Ѓорѓиќ, меѓутоа не е прочитан од неговите соиграчи. Можно да се добие во време, очекуваме и најава колку ќе биде продолжен овој натпревар. 2 минути. 2 минути, мислам дека сосема исправна одлука на судиите. Немаше прекини, единствено шесте замени извршени во вториот дел причина за ова надополнување. На прагот сме на извонреден резултат. По победата над Молдавија, први бодови во групата, еве сега ни се насмевнува и бод во дуелот со фаворитот. Нема сомнение на оваа средба, репрезентацијата на Шведска, 1 спрема 1 е. Од клупата на нашата репрезентација бараат прекин на играта, а Мегленски по втор пат ќе пожолти. Остануваме со играч помалку во финишот од натпреварот. Втор жолт картон на Мегленски. Непотребно. Бара фаул од клупата на нашата репрезентација. Мегленски го направи тоа, меѓутоа заработува втор жолт картон. Остануваме со играч помалку. Да веруваме дека сепак и во ваква ситуација ќе го издржиме притисокот на шведската репрезентација. Аплаузи од повеќе од 500-те љубители на фудбалот на стадионот во Ѓорче Петров за Мегленски, кој играше само во вториот дел, меѓутоа имаше значаен придонес во остварувањето на овој резултат. Симоновски. Во вториот дел многу подобро го чува опасниот Ибрахимовиќ. Се сеќавате на голот во 28-та минута, наивно примен. Меѓутоа, еве, советите што ги даде Никола Илиевски Џиџи во паузата меѓу двата дела, очигледно вродија плод, играме подобро, поорганизирано во одбраната. Не смее таков фудбалер од калиброт на Ибрахимовиќ, за кого да потсетам уште еднаш, Ајакс плати цели 15 милиони долари, тоа е најскапиот трансфер на фудбалер во Холандија, не смее да остане без удвојување во казнениот простор пред се. Еве сега шанса за нашите репрезентативци, не стигнува за жал Стојков. Тука е пред него Јохансон и во овие моменти крај на натпреварот. Крај на натпреварот, 1 спрема 1, нашата репрезентација оствари поволен резултат во дуелот. Можеме да бидеме задоволни, да потсетиме, гостите поведоа преку Ибрахимовиќ од соло акција во 28-та минута, израмни од пенал Пандев во 71-та. Почитувани гледачи, верувам дека и вие сте задоволни од прикажаната игра на нашиот млад национален тим. Имаше многу осцилации во играта, сепак на крајот 1 спрема 1, 4 бода за Македонија која останува на дното на табелата. На чело е Турција со 19, Шведска е втора со 18. Добра ноќ.